Во собранието пред Пладнево почна собраниската седница за интерпелацијата на спикерот Талат Џафери. Во парламентот е Андријана Лазова. Андријана, седницата за интерпелација на спикерот Џафери падна во вода по добивањето на новиот конечен француски предлог за решавање на спорот со Бугарија, за симнување на ветото. Како се коментира тоа во собранието? Тања, до сега, барем во овие 6-7 часа, додека трае седницата за интерпелација на собранискиот спикер Талат Џафери, пратениците одговорницата не коментира јавно за тоа што содржи францускиот предлог, дали има тие некакви забелешки или што понатаму. Предпоставувам дека тие ка чекаат и официјално да пристигне во парламентот да го разгледаат, па потоа да го коментираат. Во овие неколку часа додека трае седницата има постојано меѓусебни обвинувања на релација власт-опозиција. Генералниот заклучок и аргументите на опозицијата се дека собранискиот спикер во низ да го прекршува и деловникот и законите. Тие замеруваат најпрво за она што е причината за што ја поднесува интерпелацијата, тоа е заклучувањето на вратите на собраниската сала пред околу месец дена, исто така и за снимката каде што тој ги навредува вработените. Честопати на говорниците излегуваат пратеници од опозицијата во одбрана на собранискиот спикер, застана секако од неговата матична партија ДУИ, пратениците од оваа партија, како и од СДСМ, кои што вела дека ВМРО-ДПМН е единствениот кучничар во овој парламент и единствената цел е да се обструира работата на парламентот и да не се дозволи собранието да работи ефективно. Седницава трае веќе неколку часа, треба да заврши вечерва на полнок со гласање. Долга е листата на пријавени пратеници, има 41 вкупно на број. До овој момент има пристигна пратениците до 8-миот поред пратеник, така што за некое време се најавува и пауза, на полнок е гласањето, но според она што се очекува од една ваква седница, интерпелација против собранискиот спикер, кој што е од парламентарното мнозинство, најверојатно и би рекла известно е дека оваа интерпелација нема да добие позитивен епилог на страна на опозицијата со оглед на тоа што се потребни 61 глас кои што опозицијските пратеници ги немаат. Секако за епилогот, доколку го има до вестите во 9, ке известиме. Тоа се за сега сите детали кои што јас ги имам од овде.